кратки најави за денешниот дневник. Општина Охрид ќе додели финансиска помош за настраданите во катастрофалните земјотреси во Турција и Сирија. Во Охрид ќе се отвора канцеларија на УНЕСКО. Ски центар на Јабланица 10 години е само на ниво на проект. Од планинската спасителна служба со предупредување да не се користи патниот правец преку Галичица. Две нови кучиња за потрага по исчезнати лица при клубот Куче спасител од Охрид. Со содржините во дневникот вообичаено започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Ова утро во Охрид студено. Во текот на денот времето ќе биде претежно сончево со локална облачност, ветровито и студено, ќе бидат измерени само 0 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон среда, ведро и студено со појава на умерен мраз. Утре над поголем дел од Европа времето претежно стабилно со локална облачност и студено со температури под повеќегодишниот просек за овој период од годината. На Пиренејскиот полуостров локално слаби врнежи од дожд, во Скандинавија и североисточна Европа температури над повеќегодишниот просек. На Балканскиот полуостров во среда времето претежно сончево со локална облачност, ветровито и студено, локално во централните и источните делови, зголемена облачност, максималните дневни температури од -2 до +7 степени на Балкан. Во Македонија во среда уште едно невообичаено студено утро за овој период од февруари, појава на умерен мраз и утрински температури кои ќе бидат во интервал од -16 до -4. Во текот на денот сончево, ветровито и студено со дневни температури длабоко под повеќегодишниот просек. Максималните дневни температури утре во Македонија од -3 до 6. Во Охрид во среда поледеното утро со температури -9 степени Целзиусови, во текот на денот сончево, ветровито и студено време со североисточен ветер. Максималната дневна температура утре во Охрид 1 степен. Во четвртовк и петок студено утро, температурата -9, во текот на денот сончево и студено со дневна температура која ќе бележи благ пораст, ќе достигне 2, односно 4 степени Целзиусови. Во сабота времето претежно сончево, ќе има појава на локална облачност. Минималната температура останува непроменета, -9 степени. Дневната ќе достигне до 5 степен над нулата. Ресторан Далга. Супер акција во Миса Маркети. Бейк ролс 39 денари, есе јаволко 39 денари, портокал 49 денари, синалко 1,25 литри 19 денари, вемил крави обиено сирење 479 денари, перутнина посебна екстра 179 денари, афродита крем за раце 59 денари, Бекутан 100 мл 109 денари, Ариел 8,5 кг 899 денари, Ленор 1,5 литри 199 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Нашата приказна. Како започна љубовта? Со Тамаро за денот на влюбените. Раскажете ни ја вашата приказна. Како започна вашата љубов и Тамаро и пријателите ве наградуваат со вредни награди. Ноќевање за двајца во Крушево, романтична вечера за двајца и пакет вино. Уште и бројни помали награди и подароци на Супер Радио. Што треба да направите? Нашата екипа до Свети Валентин ќе ги посетува најголемите маркети на Тамаро. Доколку ве одбере, раскажете ја вашата приказна и бидете дел од нашата приказна. Приказна во која ја славиме љубовта. Тамаро за денот на влюбените.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охриѓани сочувствуваат со несреќата на народите од Турција и Сирија во погодените подрачја од разорниот земјотрес. Градското собрание изгласа одлука да се додели парична помош за настраданите. Одлуката беше донесена едногласно, а советниците изразија жалење за изгубените животи со едноминутно молчење. Охриѓани сочувствуваат со несреќата на народите од Турција и Сирија, кои ги погоди катастрофалниот земјотрес. Советниците од Градскиот совет со едноминутно молчење им дадоа почит на настраданите жители од овие две земји. Едногласно беше усвоена одлуката за доделување парична помош на настраданите. Збоивме средства од ставката на Советот на Обштина Охрид во висина од 300.000 денари за Република Турција и 300.000 денари за Република Сирија, односно 600.000 вкупно донација од Обштина Охрид. Сашо Донев, председателот на Советот, не исклучи можноста и од друг вид на помош за настраданите подрачја од Обштина Охрид. Се разгледуваат и дополнителни опции и можности, како испраќање на луѓе кои би им помогнале во погодените региони. Како Обштина, оно што денеска го направивме беше во некраток можен рок. Се надевам во консултација со другите институции кои што можат да помогнат и во делот со луѓе кои што можат да излезат во пресред, ке ги исконтактираме и се надевам дека ќе смогнеме сили да имаме дополнителна помош. Кирил Пецаков, градоначалникот на Охрид, изрази сочувство до турскиот народ за загинатите во погодените подрачја од катастрофалниот земјотрес, а на повредените им посака побрзо закрепнување. Пецаков напиша на официјалниот профил на Фейсбук дека охриѓани во овие тешки мигови со мислите се со пријателскиот народ на Турција. Во Охрид ќе се отвора канцеларија на УНЕСКО. Отварањето на канцеларијата е потврда за нашата политика за зачувување на статусот на Охридскиот регион, порача Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска од Париз, каде е на состанок со првите луѓе на телата на УНЕСКО. Министерката информира дека доставени се ажурираниот извештај за состојбата со заштитата на природното и културното наследство на Охридскиот регион како заеднички документ со Албанија и извештајот за напредокот во спроведувањето на препораките. Во септември на 45-тата сесија во Ријад, Комитетот за светско наследство ќе одлучува за судбината на Охридскиот регион. Во Охрид ќе биде отворена канцеларија на УНЕСКО, најави денеска Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска од Париз. Министерката е во официјална посета на Париз каде оствари средба со Ернесто Отоне, помошни генерален директор на УНЕСКО за култура и со директорот на Центарот за светско наследство на УНЕСКО Лазаре Улондо Асомо. Со отворање на канцеларијата на УНЕСКО во Охрид ги потврдуваме нашите заложби за јакнење, управување и промоција во зачувување на статусот на Охридскиот регион, истакна министерката. Во годината кога одбележуваме 30 години од нашето членство во УНЕСКО, на средбата биле поздравени напорите меѓу владите и националните комисии на Македонија и на Албанија во однос на имплементацијата на препораките на УНЕСКО кои се однесуваат на Охридскиот регион. На состанокот министерката Костадиновска-Стојчевска посочила дека владата останува целосно посветена на успешната имплементација на Конвенцијата за светско наследство и во соработка со сите релевантни државни институции, општини, како и со граѓанското општество, ги интензивира напорите за имплементација на препораките што произлегуваат од одлуките на Комитетот за светско наследство и на реактивните мониторинг мисии. Министерката за култура информира и дека е доставен ажурираниот извештај за состојбата со заштитата на природното и културното наследство на Охридскиот регион како заеднички документ со Албанија, како и извештајот за напредокот во спроведувањето на препораките на Комитетот за светско наследство со стратегискиот план за рехабилитација на природното и културното наследство на Охридскиот регион 2023-2030 година. Костадиновска-Стојчевска истакнала на состанокот дека Македонија е свесна за потребата од понатамошни континуирани напори во согласно со препораките и изразила надеж дека на 45-тата сесија на Комитетот за светско наследство, што ќе се одржи во септември во Ријад, Саудиска Арабија, ќе се усвои одлука со која природното и културното наследство на Охридскиот регион ќе остане на листата на светско наследство. 10 години се најавува изградба на ски центар на Јабланица, но денес оваа идеја е само на проект.
Од хотелската асоциација велат потребна е изградба на ски центар за збогатување на понудата и развој на туризмот преку целата година. 10 години се најавува изградба на ски центар на Јабланица. Изготвени се два мегапроекти за кои се потрошени илјадници евра, но тие до денес останаа во фиока само на хартија. Физибилити студиите покажаа дека теренот е идеален. Има снег од декември до мај. Од хотелската асоциација Хотам велат потребна изградба на инфраструктура, а потоа привлекување на странски и домашни инвеститори за развој на планински туризам. Дупли проекти се прават. И проекти имаме, немаме инвеститори, немаме инфраструктура до тие места. Значи, мислам дека логички не треба многу, прво треба инфраструктура да се направи, да се направи за било кој ски центар, да се направи една убава жичарница, терените и да се дадат тие локации. Туристичките работници велат потребна изградба на ски центар за збогатување на понудата и развој на туризмот преку целата година. Да не заборавиме дека тие скијачки центри не се скијачки центри само за 3 месеци, него последниве години се користат многу исто за летен одмор, за спортски туризам, здравствен туризам, и се посетени во текот на целата година. Агенцијата за странски инвестиции лани презентираше проект за изградба на скијачки патеки на планината Јабланица во должина од 85 км во близина на Лабуништа, а проект за изградба на скијачки центар со викенд населба и хотели кај местоста Јанков Камен над Вивчани е изработен и чека реализација повеќе од 10 години. Од Планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид со предупредување и апел за избегнување од употреба на патниот правец од Тешево Охрид, поточно делницата Дервен Царина. Наведениот патен правец, согласно годишната програма за одржување на патишта, е категоризиран во трета категорија, со што практично воопшто не се одржува во зимскиот период. Истиот патен правец, поради ниските температури, снежните наноси и надморската висина на која се протега, во моментов е комплетно небезбеден за сообраќај, а од излетничкото место Корита до Царина на преспанска страна има забрана за користење. Во изминативе три викенди, оперативниот центар на Планинската спасителна служба доби голем број повици за асистенција на заглавени возила, а интервенирано е дури во 13 случаи за извлекување. Од службата информира дека согласно овој проблем на 24 јануари во просториите на СВР Охрид се одржа и состанок на кој покрај представниците на СВР Охрид и Планинската спасителна служба биле присутни представници на Национален парк Галичица и јавното предпријатие за одржување на патиштата со цел изнаоѓање на решение за безбедно одвивање на сообраќај од новој патен правец согласно годишната програма или негово целосно затворење за сообраќај. На состанокот било констатирано дека во моментов не постои законска можност за промена на годишната програма, но исто така не постои ниту можност за редовно одржување на патниот правец согласно истата програма, со што безбедноста од употребата на патниот правец се остава на совеста и проценката на самите граѓани. Од тие причини, имајќи во предвид дека секоја интервенција на Планинската спасителна служба повлекува ангажирање на сериозни ресурси кои имплицираат трошоци и се изложуваат на висок степен на ризик, од службата со апел до граѓаните да се однесуваат совесно и да не се впуштаат во непотребни авантури на овој патен правец, доколку и покрај се, сепак дојде до заглавување на возила поради снежни наноси или мраз, собствениците да се обратат за помош до јавното предпријатие за одржување и заштита на магистралните и регионалните патишта, кое е надлежно за одржување на овој патен правец до АМСМ или некоја друга шлеп служба, специализирана за ваковит на услуги. Бидејќи Планинската спасителна служба при Црвениот крст од Охрид е доброволна хуманитарна организација, специализирана за спасување на страдани од тешко пристапни места и во комплексни операции, истата делува волонтерски и не наплаќа за своите услуги, повиците до нашиот оперативен центар да се упатуваат само во случаи кога навистина се работи за живото, загрозувачки ситуации, несреќи и слично, апелираат од Планинската спасителна служба. Како љубители на планината и спортовите на отворено, исто така ја разбираат и потребата на граѓаните за идилични зимски излети, но апелираат на високо ниво на свесност и одговорност во однос на ризиците кои со себе ги носат зимата, снегот и мразот.
Со две нови кучиња за потрага по исчезнати лица се зголемува клубот Куче Спасител од Охрид. Евто Стојановски, дресер, со кучето Дикси од расата Белгиски овчар, веќе во неколку наврати биле повикувани и учествувале во потраги по исчезнати лица. Планот е во понатамошниот период да се зголемува тимот од водичи и кучиња трагачи со цел поефективно пронаоѓање на лицата по кои се трага. Кучето Дикси од расата Белгиски овчар е веќе спремно за трагање по исчезнати лица. А бројот на кучиња трагачи при клубот Куче Спасител од Охрид, кој е прв од ваков вид во државата, се зголемува. Охрид покрај Дикси ќе добие уште две нови дресирани кучиња трагачи, но процесот на дресура на кучиња наменети за трагање во и вон населено место е долг и е потребно посебно внимание и услови. Финалната селекција од вкупно 15 на кучиња ја поминале Рекс и Араб, за кои дресерот Евто Стојановски вели дека покажале извонредни резултати, независно од фактот што се работи за улични кучиња. Од сите тие кучиња се пласираа во втор круг само 6 кучиња, од кои после неколку 2 месеци испаднаа само 2, значи останаа само 2. Од сите, значи 12, 13 кучиња таму, колку беа можда и 15, се пласираа, успеа да ода понатака само 2 кучиња и што е интересно, баш и тие 2 се улични кучиња, заменени на улица. А иначе повеќето беа домашни кучиња. И сега тие улични овие две кучиња што тргнаа понатака, почнаа со одма со специјална дресура за кучиња трагачи. Шансите да бидат добри се многу големи. Во изминатиот период во државата имаше повеќе случаи на исчезнати лица, а на 3 случаи токму Дикси и дресерот Стојановски биле повикани да помогнат во претрагата. Периодов работите во клубот Куче Спасител ги води сам на волонтерска основа. Вели дека идејата е во наредниот период тимот да се зголеми со кучиња, но и со водичи. Планот ни е да обезбедиме уште едно куче и замена за тоа куче за трагање надвор на населено место кога нема трага. Значи не постои трага, а се знае дека човекот или детето е негде во планината, во таа планина, и таму се оди со кучето и кучето потрагува. Затоа ти е посебна дресура и мислим дека ќе направиме за брзо време и такво куче. Покрај кучинава за потрага потребно и водичи на кучина. За едно куче кој оди на терен на потрага потребни се 20 луѓе. Водичот и замени на водичот. Трагачите од клубот Куче Спасител неодамна се преселија во нови боксови за чија изградба добиле помош од Планинската спасителна служба при Црвениот крст Охрид, од кои добиле и одредена количина храна. Стојановски смета дека институциите ќе ја препознаат потребата од функционален тим за трагање по исчезнати лица и ќе ја поддржат оваа приказна. Синоќа основното училиште Григор Прличев го одбележа патрониот празник. Просторот во спортската сала учениците го исполнија со стиховите од Сердарот, со детска игра и песна. Со свечената приредба на училиштето Григор Прличев се заокружи годинешната програма на Општина Охрид по повод одбележувањето на 130 години од смртта на Прличев. Со свечена приредба Основното општинско училиште Григор Прличев го одбележа патрониот празник. Беше отворена ликовна изложба и беа доделени наградите на најуспешните на ликовниот и литературниот конкурс на тема «За овој свет треба горто по твојот пат да чекориме», под која година во училиштето го чествува својот патрон. Во ова турбулентно и неизвестно секојдневие се трудиме да бидеме достојни на Прличевото име и дело. Тоа не обврзува да ја негуваме традицијата, да ги пренесуваме вредностите и ни дава поттик гордо да чекориме по неговиот пат. Истакна директорката Лилјана Евтимовска пред присутните родители и гости во училишната спортска сала. Нашата визија е воспитување и образование на одговорен, успешен и среќен ученик. За остварување на нашата цел го избравме патот на ентузијазмот и волјата за напредок, постојано обновување и изнаоѓање методи и средства за учење како и дополнителна посветеност на целиот наставен кадар, кажа во своето обраќање Евтимовска. Мотивирани и среќни ученици и посветени наставници постигнуваат најдобри резултати, зашто сведочат континуираните успеси на учениците на општински, регионални и државни надпревари. Училиштето особено ја цени соработката со родителите, зашто се заблагодарија за грижата и несебичната поддршка преку специјална награда за Советот на родители за исклучителен придонес во работата и афирмација на училиштето. Учениците и наставниот кадар подготвија богата поетско-музичка програма,
Присутните проследија настап на училишниот хор под водство на наставникот Боби Спировски, рецитал на Сердарот од ученици од 8 и 9 оделение, музички точки на Теона Талевска на флейта и Софија Мирческа со соло изведба на песната «Со маки сум се родила» под водство на наставничката Силвија Мојсовска. Учениците од подрачното училиште во Рача се представија со литературно-музичка точка, а беа изведени ритмички кореографии под менторство на наставничката Нина Ристеска. Со свечената приредба на училиштето Григор Прличев се заокружи годинешната програма на Општина Охрид по повод одбележувањето на 130 години од смртта на Григор Прличев. Во продолжение да погледнеме кои вести ги пренесоа странските новински агенции. Светот денеска. Повеќе од 5000 смртни случаи досега се потврдени во Турција и Сирија по силниот земјотрес со јачина од 7,8 степени по Рихтер, кој го потресе регионот вчера рано наутро. Бројот на загинати во Турција се искачи на најмалку 3381 лице денес наутро до 9 часот и 45 минути по локално време, изјави на телевизиски брифинг Орхан Татар, официален представник на Агенцијата за управување со катастрофи во земјата. Според Татар биле пријавени најмалку 20.426 повредени, 25.000 служби за итни случаи работат на погодените области. Спасувачите користат најмалку 10 бродови и 54 авиони за транспорт на ранетите и помош на операциите за пробарување. Во Сирија, бројот на загинати се искачи на 1509 во областите под контрола на владата и опозицијата. Во текот на утрово, Турција беше погодена од два нови силни земјотреси. Првиот со јачина од 5,6 по Рихтер, а вториот околу 8 часот и 50 минути со јачина од 5,7 степени по Рихтер. Аеродромот во Истанбул е преполн со стотици волонтери, спасувачи и членови на невладини организации од 65 земји во светот, кои се приклучија на напорите за помош во Јужна Турција да се најдат преживеани под урнатините и да се помогне со повредените, чии број веќе надмина 23.000. Најмалку 36 лица загинаа во лизгање на земиште во неколку села во јужниот дел на Перу, соопштија перуанските власти. 36 тела биле пронајдени во областа наречена Миски, а меѓу загинатите има и 5 лица кои се возеле во комбе кој калта го турнала во водата. Локалните власти побараа тешка механизација за расчистување на шут кој блокирал 3 километарски дел од важен пат, пренесува Associated Press. Представниците на цивилна одбрана проценили дека 630 куќи веќе не се безбедни за живење. Специјалниот представник на Европската Унија за диалог меѓу Белград и Приштина, Мирослав Лајчак, го изрази своето задоволство што Косово начелно го прифатило предлогот на ЕУ за нормализација на односите меѓу двете страни. Мило ми е што Косово начелно го прифати предлогот на ЕУ. Ќе ги продолжиме нашите на разговори на средба на високо ниво, напиша Лајчак на Твитер. Вчера во Приштина и Белград тој разговарал со косовскиот премиер Албин Курти, главниот преговарач Бесник Беслими, а потоа и со српскиот претседател Александар Вучич и претседател на Канцеларијата за Косово и Метохија на владата на Србија, Петар Петковиќ. Боинг 737-300 се урна во Западна Австралија. Медиумите известуваат дека се работи за авион за гасење на пожари. Според извештајот на австралиската ТВ мрежа ABC, двајца пилоти кои управувале со авионот успеале да се спасат и да се здобијат само со полесни повреди. Авионот и припадјал на компанијата Colson Aviation и бил ангажиран во гасење на два големи пожари кои гореле во националниот парк Fitzgerald River. Почитувани гледачи, ова е се во правиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!